Микрофонот во рака и мрш на терен. Време е за муабети. Црна мачка ти го сече патот. Што ќе правиш? Ништа, некои викат попљукај три пати позади. Си плуката? Некој, ма некој пат. Не верувам во тоа да викаш. Не. Не, не. Не се фаќате барем за коса? Не, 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 да не. Поплукате три пати? Не, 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 не. А, готово. Ги изгуби денот. Кај беше да одам? Добро, ќе се свртиш и си заминуваш во другиот правец? Да, да. Аха, аха. Од мачка и бегам, ја и мачка не сакам. Ладно, црна него плава. А, нема плава. Бела, да речеме. Добро, бела мачка ви го сече патот, што правите тогаш? Нека си оди, нека заминува. Нека си замине, што да ми сечува? Што црна мачка ви го сече патот. И што правите? Е, па тоа не уба работа. Поавно врати се назад. Тоа е несреќен случај. И се враќате назад? Се враќа назад. Ја пуштам да помине и си поминувам. Поминувате од таа страна или се враќате назад? Не, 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 не се враќам. Си поминувам. Не сте суеверна? Не. Што, ќе си поминам? Леле, па несреќа носи. Не, е, како да не? Глупости, а? Да. Така е. Тоа се чисти суеверни глупости. Терајте си напред. Второ прашање. Кој ден од неделата најмногу го сакате? Среда. Среда, зошто? Спортска среда? Ѓо, среќа. Носи среќа, среќно. Така нешто. И среда ви носи среќа на вас лично? Кога како. Може во среда сте ја запознале жена ви? Па, не верувам. Али. Добро, кој ден ја запознавте вашата сопруга? Ви текнува ли? Кој месец беше? Исто така не знам. А, у вас ви се смрачил? Да, она е тоа, ја веќе 40 скоро години у брак сум со неа. Недела. Зошто недела? Па да одмори човек малку. Секој ден, господо. Среда, најверојатно. Зошто баш среда? Среда среќно. Останало тоа од старите, нели? А во среда има и спортска среда, Лига на шампиони. Гледате фудбал? Не, не, не. Не, не. Не сум по фудбалот. Јас бев порано гимнастичарка, ракометарка, одбокарка. Знаеш, ја бев возач. И чекам само да дојде сабота, недела, седам, иначе патуев натака на. Петок. Па добро, ете, сабота, недела, кога ми се сите дома, кога така ќе се собереме на ручек. Се собирате секоја сабота и недела? Да, да. Имате син, ќерка? Два сина имам, две снаи, четири внучиња. И сите доаѓаат? Да, да. О, па тоа е голема фешта. Нели? Значи, нели? Осум и вие двајца, 10. 10, 10, десетка. И кој готви? Е, па баба, кој може да готви? Помага ли сопругот? А како не? Обавезателно. Во овие отуѓени времиња, браво за вас и за вашата фамилија. Уште долги години така да се дружите. Најомилен ден во неделата, кој ти е? Да ти кажем искрено, ја вторник и петок. Зошто вторник, зошто петок? Вторник ми е таков денот и петок ми е среќен ден. Овој вторник особено беше среќен за пензионерите. Тие добија 2500 денари плус. Во октомври 2500, сега пак 2500, што ќе каже за шест месеци пет илјадарки во џеп. Не така. Не така. 2500 сите, тие што зима 80.000 и таа што зима 15, исто ли е? Зашто се карате сега? Еј, мајката. Работа да се жалиме, се што да правим, таква ми е државата. Па поздрав до Мицковски сега, пратете еден поздрав. Така, поздрав многу. До кого? До Мицковски, до сите. Колку ви е пензијата? Па, 16.000. Сега со се покачувањето 16? Да, да, да. Многу слаба пензија. Слаби бевне. Личен доход мал во времето и. Кај работевте ви? Овде работев во Велуфлок. Имате зголемување на пензија, честитки. А, жими мајка. 2500 денари плус. А шо е, се е покачено? Тоа? Покачено е. Е па, шо се 2500? Ама добро, 2500 беа и во октомври и сега 2500, вкупно пет. Ептен. Фала. Честитки. Се најубаво. Денес ви е роден ден? Не, не ми е роден ден. Не ви е роден ден, ама има покачување на пензија 2500 денари. Е, па има. Има, валјда сме заслужиле, нели? Среќни сте? Да. Не, не сум баш весел, затоа што тие 2,5 илјадарки отидоа со поскапување на храната, што да кажам друго. Пак сте незадоволен, па стварно не сте фер. Е, ама кога беше ова, кажи го, СДС, јас отидов со 29.000 пензија. Сега имам 43. Е, сега со овие покачувања 46 и уствари ќе имам, отприлики. Не, прво ќе видиме сега. Па, вие имате поголема пензија отколку што имам јас плата. Зависи што си работел. Најголем поздрав до Мицковски. И не само за пензиите, буквално за се. Вие сте влюбеник во ликот и делото на Мицковски? Па сега во ликот и делото не, меѓутоа јас гледам дека нешто човекот се труди и прави. 5000 денари зголемена пензија од октомври наваму. 12 месеци по 5000, тоа се 1000 еврона на годишно ниво. Ќе се оди на Малдивите, господине, ќе се оди на Хаваи. Не може да одам горе. Што? Не сум толку богат. Не одам нигде на одмор. Господинов нема пензија. Немате 15 години стаж и немате пензија. Па од што живеете? Од возим. А, возите. Да. А што возите, такси или камионче? Не, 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 некој по потреба. Возрополе со тракторот и И колку ви се собираат во месецот? Па, бели 400. Има. Да. Се враќаме пак на оние што имаат пензија. Ќе падне ли некое славеничко ручече по повод зголемувањето? Ба, зависи жената што ќе направи. Скаричка нешто ќе падне, некое прасенце. Ќе видиме. Коковче, коковче, коковче. Да. Коковче. Има ли прасенце сега, утре на ручек? Не, ќе кажам, имам, синот ми посте многу. И не сака и месото го откажа дури. Тавченце некое. У тавче, гравче? Па не, не. Со ребренца. Е, со ребренце, да, ама не мора да биде гравче, па компирчиња, па така. Мусака. Со хопла. Не каните да дојдеме? Секако. Добро, ние ќе донесеме вино. Секако. Повелете. Тоа би било се. Со здравје да се трошат парите.